Штипските пензионери ќе бидат домаќини на 400 пензионери од регионот на 10 јуни, кога ќе се одржат регионалните пензионерски игри. Во Штип денеска седница имаше координативното тело кое треба да ги реализира овие игри. Претседателот на Здружението на пензионери за општините Штип и Карбинци, Александар Захариев, вели дека денеска се одредуваат судиите, терените и организациски како ќе се реализираат, со цел да бидат во духот на спортот и да има поголемо дружење меѓу пензионерите од Штип, Струмица, Ново Село, Радовиш, Лозово, Свети Николе и Карбинци. Спортските игри во Штип се седми по ред како се одржуваат на ниво на регионалните игри, што значи, такмичењето ќе биде во духот на дружење, на пријателство. Главниот терен ќе биде во гимназијата Славчо Стојменски, а додека атлетика и останатите дисциплини ќе се одржат на градскиот стадион во Штип. Лилјана Младеновска, член на Комисијата на Сојузот на пензионери на Република Македонија, истакна дека Штип нуди добри услови за одржување на регионалните пензионерски игри. Пензионерите ќе се натпреваруваат во девет дисциплини: стрелање, теглење јаже, фрлање на ѓуле, пикадо, шах, домино табла, скок од место и трчање. Ќе имаме дисциплини до 60 години пензионери и над 60 години пензионери. И тоа ќе биде во склоп све на дружење, без никакви претензии да има некој спрема некој, тоа треба да биде во духот на пензионеро, да биде реален секој, за да бидат успешни игрите. Победниците на овие спортски игри ќе учествуваат на државните спортски пензионерски игри, кои годинава ќе се одржат во Кочани.